Ово се зове тактика. Тако. Камуфлажа. Разумам. Разбираш? Разумам. Разбираш? Разбирам. Тако, разбираш. Тако. Значи, овде мора да го дочекаме Оџа. Така. А зошто баш овде? Овде ќе да врви, овај пат води и кај црква, и кај чешма, и кај продавница. Разумам. Разбираш? Разбирам. Е, така, разбираш. Е, така. И мора да га фатимо и да га придобиемо да буде од кај нас. И кад га фатимо, Са наша страна. И кад га фатимо со штапом по глава. Како штап, да, една тишина. Рекли смо да не треба со силом. Разбираш? Разбирам. Тоа е тактика, тоа е стратегија. Да. Не треба со силом. Треба да... Тишина, бре! Тишина, јебем ти, сунце ти јебем. Тишина! Не могу, сврбе ме ове. Ма какво сврбење? Не. Па ове кранки. Тишина, тишина, сагни се. Значи, тоа ти е стратегија, разбираш? Разбирам. Е, мора да помине овде покрај пат, разбираш? Разбирам. И кад га фатимо, и треба да го придобиемо да биде од кај нас. Тако, тако, тако. Тој бил некој итроман. Тако. Разбираш? Да, разбирам. Е, така. Така. Еј, еј, шо праиш, Рамир? Ефе, шо праиш ти тука сам? А, тргнав на кај црква, реков, гледа, мора будали не види како се испикале, реков, чекај, мајтап има тука да се пасмеам малце. А, бе, Пео. Добре. А ти шо навака, пак на поминување, а? Абе, досадно е, Пео, нема шо да се работи, за да се рамиве не остана работа. По три пати им крадам на луѓе исти работи. Морам да им ги враќам колку да имам нешто да врткам работа. Абе, за тоа прав си, ама шо кај нас овде поинтересно да не има нешто поново, а? Абе, не дека е поинтересно, е, гледаш, смешки прават луѓе, види шо прават. Море, море. Е, знаеш дека прав си. Слушај, и така немаш работа да појдеш, она песон други нема разбркано, да слушнеш шо пра муабет она авдалине, а? Важи, бе. Ај, па после ќе ти честам една ракија, е. Важи, бе, лесна работа. Ајде. Е, абе и ти не си салам во умот. Мене џе не ми иди да фатам, него интересно му било. И, шо чу? Море, Пео, будала работа. Оџа чекале. Оџа, кој бе? Насрадин Оџа го чекале. Морало да се појави тука некаде да помине, ќе го виделе секако. Море, изгледа че си го крка тој Оџата за сите, а? А, не бе, не бе, не, го чекале да го придобијат. Од нивна страна сакале да биде. А зошто, како, не разбрав. Море, она џандерчина на видиш, сакат со мене стапо да си го мера. Че идиш да те честам една ракија? А? Важи, бе, важи. Друг пат може јас ќе те честам. Може, може. Хајде. Стојане! Е, попе! Е, чекај, стој! Стој! Бегај десно два чекори. Добро? Добро? А сега право? Лево? Лево, лево, лево. Добро е? Добро? Ајде сега на кај мене. Може? Може. Тука си безбеден. Будала јас, еј, правам стапици овде, кај мене дома. Е, колку си наредил, море. Знаеш што ќе направам сега? Ќе појдам пред то џандармеријата, ќе му поставам неколку, е тогаш да ги видам јас нив. Немој, немој. Мајори, свети мајори, генерали, абе сите има да ги оптегнам со нозете нагоре, со глата надолу. Немој, чедо Боже, црквата ни ја отворија. А што ако отворија? До кога? Пео нек ни ги излага, до кога, попе? Дури да се сета. А после пак ќе ти црта џаоли по црквата. Господе Боже, што не најде. Абе, дури не си заминат за секогаш, рајот нема, попе. А што касмет имавме? А? Кој знае уште кој не ќе ни дојди, Стојане? Зошто бе, попе? Зошто да ни дојди? Сами ние не можеме. Тие треба да ни ја пребро стоката, да не пребро нас. Не, Стојане. И да, тие ќе ни кажа кој сме ние и што сме. Многу, многу јунаци ни изједе та војната. Абе, Господе, што не најде, бе. Попе. Не ни остана јунак, што ли? Ова земја рајџала и ќе рајџа јунаци. Е, така е. Само не треба и ние лежи лебу да те јадам. Додуша така е. Со јадење лања слобода не се добива. Не се добива. Јас, знаеш, Стојане, Јас со Господ напред и со молитва слободата си ја борам. Е, мојата молитва е друга, попе. Сега стапици правам, утре пушки ќе приберам, муниција и така. Така е, така е, така е. Нагоре, нагоре, а не само пропаѓа надолу, тони, тони. Гледај го, гледај го, гледај го, види го, види го, види го, види го. Е, арамио, арамиште едно. Божем, напоминувај не. Со вакви, со вакви не се бара слобода. Арами, пијаници, будалетинки, мажи, жени, се што може пушка да носи, се ќе ни треба. Не така, Стојане, нам ни треба учени луѓе, даскали, чесни владици. Не оди то така, на народот треба ум во главата да му се клаи. Добро де, јас не велам дека такви не ни фала. Не велам, такви ни треба, ама оти не се сеќаваш во Турско дека ги спофатија како пилци опчекорени на тоа ороспите? Добро, да, жени, ама добро, тој Господ го одобрил, знаеш како е. Луѓе сме. Водач, војвода, треба на тило, попе, очи да има. Четирите 24 да ги отвори. Така е, Стојане, така е. Така е, како кучина да биди. И да, во тоа носоите, како кучина треба да бидат, да го намириса злото уште пред да дојди. Не да го намириса, ама ќе да го бараме таков. Војната се ни зеде. Има. Има? Има, бе, има. Кој? Таков има. Кој? Пео. Пео? Пео, бе. Пео е умен. Чедо Боже, го умот ти се зеде. Личен. Знај муабет да направи. Да ти е мерак море, низ куќи да го гледаш да ти шета. Стојане, ај ти бркај си ја работата. Јас одам в црква, имам две треба да ги отпеам, ме чека. И еден Пео малку е, така да знаеш. Малку е. Секоја куќа барем по еден Пео треба да има. И по 2-3 сати дома низ куќи да ни шета. Господе Боже, Господе Боже, Стојане. Море, попе, попе, пази! Застана. Бегај десно. Добро, уште еден чекор. Добро. Десно. Десно. А сега право. Добро е. Ајде, бегај. И така да знаеш, не еден Пео, секоја куќа по еден Пео. А, Господе Боже, та брливата уште не те пуштила. Умот ти се зеде, Стојане. Абе, шо сучиш по, брате, бе? Многу си се задумал? Од каде бе ова апашов овде? Абе, дај да го врзам, се ќе ни испокради. Седи по, брате, ме, наши арамијава сега. Ни ортаклук имаме, дури ти не се врати. Гледам трикови некои вежбаш. Сакаш да те поднаучам нешто? Абе, еве, ова, замрсено сето, не можам да го отсучам да го. Абе, гледам јас, ти поиќе го замрсуваш. Еве. Не ти оди нешто работа, а? Абе, нема што да правам друго, Пео. Ако да се случува нешто, бати. Слушај, дај, ајде, вади по една ракија да очестам ова арамијава. Ама ако ме честиш и мене. Абе, кај пијам јас без тебе, ајде, вади ракијата. Ајде. Дај си раката. Абе, мајсторе. Ај, занает си е, занает. Да, бе, ваму чашината. Ај. Тие тука се добро. Не ми собира сите во рака во. Абе, не вели папа. Ај, полека, полека да се. Е, ај, заедно. Ај, заедно. Ај. Ова од мене да знаете, да не. Слушај сега, тебе оџа ќе те правиме. Мене? Аха. Ајде, бе, и ти не си арен. Ајде, насрадин оџа ќе те направиме. Малце мајтап да истргаме со џандари, не, шо бе? Ракија ќе беше јо. А, виде. Ај, за муабетов да пијаме ова, да дотуриме. Ај. Еј, џандари, што не против мене, оџата ќе го терале. Абе, а па и тој оџата колку го има кркан од тебе. А, кажи, кажи. Слушај, сега вака ти ќе одиш со арамиштево малце, на кај сокацине, покај бакалон, ќе викаш: „Оџа, оџа“, да го видат сите дека тој оџа. И на кај црква на нана му да завртиме. Секако кај црквата, таму се овие наши. Ама чекај бе, абе, ќе го бидува овој за оџа. Абе, тие не го познаваат, па ти слушнале само дека бил многу итар оџата и ајде, многу. Добро. Чекај се, јас не разбрав што треба да украдам. Ти не треба ништо да крадиш. Сега само да разбериме шо имат на ум тие џандарите што сакаат да направат против мене, разбираш? А после ќе ги ограбиме. Оџа, ајде станове. Ајде, ајде, ќе направите работа. Ајде, бе, оџа, ајде. Ајде, ајде. А јас овде ќе ве чекам. Ајде. А чекај, ракичот, а, го добив. Е, е, мој го добив. Ајде, ајде. Ајде. Ајде, оџа, ајде, ајде, ајде. Добар ден. О, шо праите ли? Шо праиш, Арамио? Добре дојде. Абе, попе, ова џандариве оџа барале, па да видиме шо сака да направи. Шо зборуваш ти? Да, бе. Каков оџа, бе? Каков оџа, ти не знаеш? Абе, тие нема ум во главата, бе. Господе Боже, Господе Боже. Пео, тој ќе ти објасни. Пео? Кметот треба да ми објасни, не Пео. Знам јас многу убаво што зборуваш. Господе, Господе, што се случува, дали гледа? Абе, овој побудалел си, о. Ајде, одиме. Кмету, еј! Кмету, дали слушна, дали виде што се случува? Шо е, бе, попе, нели ја наредиме со црквата, шо е сега? Ја наредиме со црквата, ама Србиштева сака наместо поп оџа да ни донеса. Кај се чуло, кај се видело тоа? Попе, ти имаш нешто слушнато, ама не си слушнал до крај. Кмету, ако сум глув, не сум глуп. Ама сам јас ќе си се изборам за вие, Мариовциве, црква да имате. Абе, Господе, бе, како не ми сепадна во некој град да видам. Ами оди, трчај в град, таму те чека месен-обесен. Ќе одам. Лежи лебу да те јадам, град. Овде в село шо ве води да живеете. Овде у бајна ги спустивте села, без луѓе ги оставивте. Море, знам јас шо треба за вас, туку кога ќе дојди моето, ќе видите. Трчај в град. Оди, побегај. Оди, пријател. Ео, човек. Те барав кај кучарено, не те најдов, па си реков, сигурно е кај побратимот. Кај си, бе, дедо, таман друштво за ракија е. А, не, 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 за ракија не сум. Слушај, решив војвода да те правам. Шо зборуваш? Да бидеш прв. Мене? Да не водиш. Ај. Да не водиш по вистинскиот пат. На попот му кажав, сега одам низ цело село абер да пуштам. Кај да ве водам, море, матна да ве води. Абе ти, како да не киш свадба да ми правиш, сакаш мене да ме пратиш џембос по планиња нонаму, а? Не, бе, Пео. Да не водиш до слободата, до слободна Македонија. Вака појќе не се живеи. А свадба ќе има. А, ако преживееме, а? Ами тие што ќе преживе, барем ќе живе. Ама ќе живе во слобода. Оти ти нечиш децата твои да зна кај раста, кои се, како се вика. Сакам, бамуја, ама прво сака да исклепам. Ај, немај тапи се сега. Слушај ваму сега. Јас од војна идам, во друга војна немам, па мајка Јана да е. Море, Пео, таа војна беше лажна војна. Комшиите не наместија. Како лажна војна, бе? Знаеш ти шо народ изгина? Војната не е само парче хартија и некоја карта прецртана. Абе, крв се ле и се гини, море! Тоа е живото. Некој се раѓа, некој умира, природа. Слушај ваму, рано е, уште е рано. Сака дома прво во селово да си ја завршиме работа, после другото сака ред. Јас, еве, јас рамо до рамо со тебе ќе застанам. Сам не те оставам. Размисли. Ај, ај, ој, ако не си за ракија, ој, ај. Не бе, каква ракија? Бркај работа. Одам, јас аберов низ целово, низ селово да го раширам. Ој, ој, ај, ќе размислам јас. Ќе се видиме вечер и пак ќе правиме муабет. Е, е. Ајде. Сите војвода ќе ме прават. Е, оџа, сега полесно се диши со тебе. Ај, вам ви требаше мајтапчија, ама баш мајтапчија. А вие Пео, Пео, па Пео. Абе, Пео ко ќе разбери. Оре, нека разбери. Нека разбери. Стоп! Оџа, хапсим те због непоштовање. Тишина, бре, будало една. Не, оџа, не хапсимо те. Само те фајчамо, ни треба за една многу важна работа. Разбираш? Тоа е нека стратегија. А ти, мали, ти, мали, окрени леџа и иди кучи. Јас сум многу голем пријател со оџата. Марш кучи, бре! Треба ни нас само оџа, а ти не ни требаш, разбираш? А затоа иди кучи, ајде. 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 Ајде, иди. Ајде. Ама само влакно ако му фали од глад. Нема влакно, нема влакно. Ајде, иди. А што треба? Полако, полако, са чемо ми, са чемо. Требаш нам за еден акциони план, разбираш? Што треба ќе направиме? Са чемо. Ова е стратегија. Тишина, бре, будало една, кад причам ја. Треба смислото. Што е, бре, ова? Што е, бре, ова, нека будала, бре? Одакle будала, бре? Абе, оџа, наместо поп ќе праите? Какви Што ќе видам јас после? Попаѓа цел живот! Сега што ќе видам? Мире, види! Оџа, што ќе видам јас? Треба нам човек, будало една! Одакle си изашла ти? Шта е, бре, ова? Бре, што? Оди си таму! Будала, бре! Да не ве гледам! Ма треба нам човек! Марш! Што е, бре? Бегај! Јој! Абе, Турците не беа толку лоши ко вас! Еј, оџа, дојди, оџа! О, побратиме. Видна работата? Пео, се е како подмачкано. Е, јој. Како што се договоривме, така. Само ракичето го не. Пео, пропадна планот, готово се. Како пропадна? Се беше како што треба. Се беше, беше, ама на крајот не беше. Дојде една караконџула црна со нос, ќе не испотепаше, море брат. Знаеш што, се караше, викаше, не знам дали вика по мене, дали по оџата. Лом не направи. Како бе тоа? Која е таа? Е, од кај знам која е, една во црно облечена ваква? Дај да видиме шо е. Ништо не разбирам, бе. Ајде да видиме шо е работа. Ама да знаете, повеќе оџа не било. Бе, се беше договорено.